Демократските процеси преминот од еден во друг политички систем на почетокот од 90-тите ги отвори рамките за религиските слободи. Македонија денес е секуларна држава, но истовремено со јаки и изградени религиски институции, чие влијание е огромно врз граѓаните. Мултирелигиозното македонско општество живее во толеранција, но за стабилно општество е потребна и јасна и здрава меѓуверска почит. На иста страна е проект кој сака да иницира меѓусебна здрава комуникација на верските институции, нивната меѓусебна почит како позитивна рефлексија врз граѓаните. Верата и религијата ја оставаме на индивидуалната определба на граѓаните. Бараме општествено одговорни верски институции. Јас сум Марија Николовски. Заедно со вас ќе се обидеме да застанеме на иста страна. Живењето едни покрај други со испреплетени политички или етнички интереси знаат честопати да ги внесат и верските чувства во провокација на конфликти. Таквите ситуации, за среќа, беа брзо превенирани. Но недовербата остануваше да лебди, од случај во случај. Најдобро се разбираат оние кои меѓусебно комуницираат, а добри пријатели се оние кои секојдневно разговараат. Како секојдневно да комуницираме, а таа слика да не биде вест за насловните страници, туку секојдневие? Одговорите ги бараме овде во Ресен. Статистички, град без меѓуверски проблеми. Овде е роден митрополитот Пимен, еден од помладата генерација владици на МПЦ, еден од нашите двајца денешни соговорници. Одиме кај него. Добар ден, како сте? Добар ден, добро, како сте вие? Добре дојдовте. Добре ве најдовме. Го познавате ли муфтијата Џунет Јашар? Преспој мало место, секој со секого се знае. Се знаеме уште од детство. Би поминали ли еден ден заедно со него? Со задоволство. Благодарам, јас сега ќе одам да го поканам и него, се надевам дека ќе ја прифати поканата па се гледаме на градскиот площад. Секако. Јас ви уверувам дека ќе биде прифатена поканата од двете страни. Здраво, добар ден, како сте? Здраво, добар ден, добро, вие како сте? Еве, дојдовме да посетиме, да ја видиме. Благодариме што дојдовте во Ресен да не посетите и во муфтиството на Ресен. Се познавате ли со владиката Пимен? Се познаваме, мала е Преспа и се познаваме скоро сите. Сте пиле ли некогаш чај, кафе заедно? За жал до сега не сме пиеле. Сакате ли денеска да поминете еден ден со него заедно? А може ако е слободен, тој зашто да не. Тој веќе ја прифати поканата така што за кратко да се најде на градскиот площад. Му благодарам, не може да прифати поканата, може. Се гледам. Бидете поздравени. Добро, фала. Вие како сте? Фала Богу. Од она што успеав да го разберам, нема потреба да ве запознавам. Па секако дека нема потреба. Како што споменав и кога ја најавувавме емисијата, секој со секој се познаваме во Преспа. Преспа е мала, сите се знаат. Ние меѓу себе се знаеме, значи уште од порано, уште од детство. Кога последен пат сте разговарале меѓу себе на со испиено кафе или чај вака во градот? За жал, поради патувањава и обврските што ги имаме, ретко се гледаме вака сега официјално, меѓутоа како деца, познавајќи се генерацијски сме тука близко и како со последниот човек кога се поздравувавме пред да се уклучат камерите, ако видовте, тоа е негов Вујко, неговиот син е мој другар, па сме се дружиле, како што споменавме и
на спортски терени, на излегување. Може ли комуникацијата од детството денеска да се преточи како комуникација нормална меѓу верските заедници, она што сте вие денеска? А како не, ама нашиот пример што сме сега, времето, кратко ни е времето, не можеме така секој ден како во детството. Така денеска За жал. денеска имаме еден цел ден и можеме да разговараме на темата комуникација меѓу верските заедници, како подобро да комуницираме. Може, затоа може како апел до граѓаните, како до верниците да биде. Оте Спимен, вие сте во Европската епархија, претпоставам дека можеби сте присуствувале, можеби не. Меѓутоа ве прашувам дали сте присуствувале на некаков обред на верски, на муслимани или на католици? Многу често тоа го правим, најмалку еднаш годишно. Европа ја има таа традиција некако да ги собираат сите верски заедници на едно место, на една заедничка молитва во текот на годината и со моите патувања често, значи посетувам и објекти од Овде во Ресен христијански цркви, но и џами секако. Во Ресен сум влегол повеќе пати во џами како дете и официјално, како сум епископ сум посетил. Во Скопје, на многу места, дури и во Јерусалим. Расположени сте денеска да ја посетиме, да го посетиме објектот џамијата на Исламската верска заедница и да присуствуваме на молитвата во 12 часот? Со големо задоволство, затоа што навистина тоа е еден момент што можеби ќе не врати во детство. И самиот Христос порачал дека додека не бидеме како деца, никој нема да влезе во Царството Небесно. Муфтијата ќе биде домаќин на владиката, а потоа сте расположени да заминеме во еден од храмовите на Македонската православна црква и да присуствуваме таму на една кратка молитва. Да, како не. Верските објекти, без разлика на кои вери, значи верскиот објект е објект за сите луѓе. Така, Ако сака да видат. тогаш немаме никаков проблем да се видиме во 12 во џамијата, па потоа во еден од храмовите на Македонската православна црква. Со задоволство. А потоа и на едно кафе барем. Апсолутно, апсолутно. Ве поздрав. Се гледам. Поздравени. До скоро. Bugündür misafir burada Hristiyanların yöneticilerinden biri Pimen. Što možeme da se pomolimo na Gospod. Uti narod izleze od kolosek. Izlego od kolosek koje ne veruvati u Boga, oni go ništa. Treba samo interese svoji. I go naše da verujemo, vašата isto to je. Кој си ја познават својата? Се познавам, ние се мачиме малку, колку Тие што учеле да научиле тие се проблеми. Треба да мислиме малку и за другиот свет. Така? Како врват годините се појде. Годините многу брзо врват. Зборувам за еден друг тип на меѓусискажување, на меѓусебна почит. Тоа е она што, например, денеска го направивме директна
присуство или искажување почит со присуство на представници на една верска заедница кон друга барем на големите празници? Имаме таа пракса за еден празник. Значи празникот Крстовден е ден кога во Преспа се означува почетокот на бербата на јаболка и тогаш кога се на литургија се благословува заеднички, значи оди представници на црквата и представници на исламска верска заедница одат на тој ден да ги благословат заедно насладите, затоа што нити се сите газди муслимани, нити се сите православни, затоа го имаме тој обичај за заедничко благословување. Но тоа е пракса, неколку години назад, тоа ни е пракса секој пат на 27-ми, тоа е Крстовденот, и тогаш се откинува првото јаболко, и како еден значаен ден го има ставено и крстов, и јаболкоберот во тој ден да биде. И заедно учествуваме во таа литургија тамо за молење кон Господ, да му се помолиме да биде поберикет на годината, пазарите и така. И фактички ние и дружењето заедничко, значи има позитива во тоа. После тоа доаѓаме од центарот на Ресен в чаршија, таму ќе седнеме, ќе се напиеме кафе, чај, тие работи, муабети. Сте имале ли до сега иницијатива за ваква ситуација, например, ако ве поканит, например, за Божек или за Великден да отидете во црква, би го направиле ли тоа? Да, зошто да не? Би отиде како гости. А до сега веројатно немало иницијатива? Може би порано имале, но сега тоа послабо како да влијаат. че не е тоа ништо ново, нема да измислиме топлата вода. Значи ние тоа не едноставно треба некако да се Па нели и во Јерусалим се посетуваат како место на сите верници, значи затоа што Стариот Завет не е подеднаков многу ист на сите, да речеме, корените не се исти. Така да таа меѓусебна на почит, посебно таму се изразува. Па зошто да не би можели ние да бидеме тој пример на посетување за веројатно треба поголема волја. Па добро, мислам дека не е само доволја и иницијатива некоја како оваа што во моментов, што би покажала дека би можели да функционираме така. И морам да ви го пофалам проектот дека мислам дека ќе разбуди таа свесност дека сите сме едно те исто, сите сме најпрвин луѓе и дека треба да се почитуваме најпрвин како луѓе. Па после све друго полесно. Македонија уставно е секуларна држава, но жителите во голем дел се религиозни, а дел немаат верска определба. Но она што е заедничко за сите е потребата од меѓусебно запознавање. Најдобриот начин за придонес кон интеграција и разбивање на стравот кој владее како одбранбен механизам кон различниот од себе. Еден муфти и еден владика имаат многу што заеднички да разговараат, а воопшто не е тешко, ниту страшно заедно да испијат кафе или да споделат ручек. Но ете, тоа не е секојдневие. Иако за ресенчени ваквите средби се нормални и очекувани. Граѓаните и оние кои се припадници на една и на друга религија и оние кои воопшто не се религиски определени, веруваат во искреноста дека може заедно да се оди напред. Дали е вообичаена гледка да се видат муфтијата и владиката заедно? Да, и порано сме виделе. До сега не ги имам видено. А дали треба да продолжат да... Па треба дека... А дали смета дека верските лидери треба да седат заедно за да ги решаваат проблемите во нашата? Зависи за шо. Па треба тоа, основна задача нивна е тоа да помирување. Верските проблеми тие се надлежни да ги решават. А со останатото не. Зошто да не седат? И тој од Господ, и тој од Господ. И тој е човек, и тој е човек. Повеќе можеш да гледаш муслимани и православни заедно, него два различни политички другари во иста маса. Повеќе се делат политички него верски. А дали има соживот во Ресен? Има соживот, многу. Посебно меѓу младите сега овие генерации, да. Сега претежно да, ама има и случаи. Не може се да биде сјајно. Конечно успеавме да најдеме време во текот на овој поприличен напорен ден и да поразговараме на теренот овде во центарот на градот.
во ресен за тоа како можеме да изградиме заедничка комуникација меѓу верските заедници која што може да се фокусира на меѓусебна почит. Прво, што мислите за религиите како религии и меѓусебната верска почит? Секоја религија народот го учи да го познава оно што го има створено. Него, све што има створено кон него и све што е створено да ги почитуваат. И ние како исламска верска заедница, како свештеници на исламската верска заедница, народот му кажуваме, значи да се почитуваат меѓу себе и другите етнички заедници и другите религии. Работат ли доволно верските заедници во Македонија на градење меѓусебна? Нели секогаш кога ќе дојдеме во една кризна ситуација, прво што се повикуваат некој за да смири страсти меѓу народот, се повикуваат верските заедници тоа да го направат и тоа многу често го правиме. За жал, меѓутоа, значи сега за сега функционираме само по потреба. Зборувам на официјално ниво, иначе неофицијално постојано сме во комуникација, секогаш се среќаваме за меѓусебно, се честитаме празници и тоа се ако не дознае телевизијата, тоа не значи дека не постои тој постојан диалог. Меѓутоа нешто официјално го правиме кога треба да се смират страсти. Секој знаеме дека од време на време политичарите знаат и да измислат некој проблем за да се дефокусира јавност од нешто. Ако тоа излезе од контрола, секогаш пак се трудиме тоа да го направиме ние. Кога велите по потреба комуницираме, дали таа потреба е заснована на интересите на верските заедници или интересите на граѓаните? Зборам за официјално собирање по потреба и обраќање до јавност. Неофицијално постојано сме во контакти. На колку места имаме значи заеднички интереси, веќе ако зборуваме за интереси, со денационализација, значи тоа се ваковски места кои треба да се предефинираат, па постојано седнуваме, значи секогаш кога се носи некој нов закон во државата кој задира во религиозните сваќања на луѓето, секогаш знаеме да седнеме и да се искоординираме за заеднички да настапиме и да може да е тој закон пригоден за сите, а на никој да не му нарушува дел од неговата религијска припадност. Ако комуницираме како ние денеска што комуницираме за прашања кои што се поврзани со функционирањето и на верските институции, меѓутоа и пред се на граѓаните меѓу себе, вака ако секојдневно може да ве сретнат вас или некои други представници на исламската верска заедница, Македонската православна црква, католичката црква на едно место. Мислите ли дека таквото нормално секојдневие може позитивно да се рефлектира врз граѓаните во Македонија? Јас можам да зборувам за Преспа тука. Значи во Преспа народот веќе тој проблем го нема. Кој проблем? Значи одделување. Народот секој пат ако помините сега по кафичиве, по ресторани, ќе видите значи од сите националности се ида. Прават муабет, ручат. Значи тоа го има кај нас, значи имало соживот. Одавна имат соживот и ќе продолжи. А и ние сме тука верскиве заедници да им помогнеме. Како овој позитивен пример, на пример, од Ресен да го рефлектираме во другите градови во Македонија? Само меѓусебно почитување. Што верскиве заедници и верскиве свештеници на народот им го кажувале тоа, значи ние сме еден. А велики еден, значи без разлика на нивната етничка припадност, без разлика на нивната верска припадност, мораме да имаме соживот. Соживот што значи? Значи не е соживот само почитување, туку помагање на тоа. И си помагаат кај нас во Преспа. Како нормално да изградиме комуникација? Една ваква комуникација да стане секојдневие, а не инцидентна ситуација во која 3 камери, 4 ќе ве снимаат. И во време кога не била измислена камерата, новија простори секогаш го имало тој соживот. Тоа потврдува и тоа што е во градот имаме 2 џами и 2 цркви. Значи тој соживот постоел, тоа меѓусебно почитување. Значи една ограда некојаш ја немало меѓу дворовите каде што живееле муслимани или христијани, тоа секој си постоело. И таа традиција ние не сме ја научиле од Западот дека треба сега да се почитуваме и да се помагаме едни со други.
или дека имаме некој интерес да се крепиме меѓусебно, туку тоа е она што ние од деца сме го научиле. Значи, за верата сме учели од нашите баби, од нашите дедовци. Тие нас не учеа на теологија, нити на исламска, нити на христијанска теологија. Тие не учеа на реални, конкретни морални вредности кои ги имаме и ги носиме во животот понатаму. Туку сме имали она морална теологија што не учили, дека треба да си ја почитуваш својата вера, да ги почитуваш своите родители, да ги почитуваш комшиите. Ако ќе се каже во преспа дека треба да ги почитуваш комшиите, тоа значи да ги почитуваш са испреплетеност на комшиски односи. Значи, нас кога не учеле да ги почитуваме комшиите, не учеле да го почитуваме всушност човекот кој е до нас, без разлика на неговата верска и национална припадност. Тоа е она што и ден денеска го имаме во Ресен, оној мирен соживот што го имаме и разбирање, меѓусебно почитување и помагање, како што спомена. Значи, тоа е она што нас не научила ни црквата, ни џемијата како мали. Може би тоа потоа сме го испеглале преку учењето на теологијата, да знаеме да го објасниме сето тоа. Но во основа човештвото го имаме од благодарение на нашите предци кои знаеле да го живеат ова што ние денес можеби некојаш знаеме да го расклимаме кога ќе навлезе политиката, но сето тоа да можеме да го надминеме во моментот кога ќе се вратиме само на нивните зборови и на она што секако ние сега веќе од повисока позиција знаеме да го пренесеме на нашите следбеници. За да бидеме заедно треба да се помагаме. Значи без разлика од која вера е. Ние живееме во меѓусебна почит или во толеранција? Меѓусебна почит. Ако зборуваме за преспа, живееме во меѓусебна почит. Значи, минала Македонија низ турбулентни периоди, минали Балканот и цел свет минува низ турбулентни периоди, но во преспа никош не се случила тензија. Значи, дури имаме примери, дури во оние најтензични времиња кога се случувала некоја тепачка, што би рекле, улична, значи да никогаш не била таа на национална основа, туку секогаш знаеле и од едната и од другата страна да има луѓе кои разделуваат или кои бранат од двете страни. Значи таа е онаа почит, она што испомнавме кога бевме во црква, дека секогаш меѓусебно си ги честитаме празниците. Сега и нови современ начин на комуникација, нели, преку пораки. Колку тие честитки се искрени, колку се куртоазни? Значи, ако зборуваме за оние куртоазни честитки кои денес ги праќаме по SMS и може да се зборува и за куртоазност. Меѓутоа сега не станува збор за куртоазија кога ќе се сретнат двајца луѓе од различен вероисповед на еден од празниците, дали е тоа муслимански или христијански празник, кога ќе се честитат, кога ќе се гушнат меѓу себе, кога ќе се кажат нека ти е за многу години празникот комшија, тој да одговори амин со сите вас. Те радува ли такво? Тука не станува збор за никаква куртоазија. Да, тоа го има веќе кај нас. Значи одат фамилиарно. Ако е муслимански празник, доаѓаат од христијанска вероисповест кај муслиман пријател што му е тој. И обратно. Сакам да ја прашам, дали тој концепт се зајакнува или слабе со текот на годините? Не можам да го видам слабе од причината што толку народ сме. Значи, чим има во едно место помало народ, значи нормално помалку ќе го видиш. Ако има повеќе, како што го имало, значи пред годиње, значи имало повеќе одење. Значи, практиката не се губи, останува. Практиката не се губи, останува. Ресен е општина во која што доминантни се христијани и муслимани. Меѓутоа во секој општество, па и во овој град живеат граѓани кои што не припаѓаат на една или на друга верска заедница, или условно кажано се декларираат како секуларисти или атеисти. Како верските заедници гледаат на нивната улога во градење на едно исто такво општество на меѓусебна почит? Значи, наше, како верски заедници, да учиме дека секого треба да почитуваме. Почитувајќи ги, и нив и оние кои одат против верските заедници, оние кои се декларираат како атеисти, значи не одиме со намера да им ја наметнуваме нити едната, нити другата вера, ги оставаме да размислуваат онака како што сакат, но се трудиме секогаш да ја покажеме онаа наша човечност на која што ни учат религиите и благодарение на сведочењето на таа човечност која што ја практикуваме постојано преку верата и преку нивните морални
норми што ни ги дава. Значи на тој начин да сведочиме дека ние не сме лошите и дека не е лош, а преку тоа дека не е лош ни нашиот Бог. Значи на тој начин само ние сведочејќи си нашата вера и нашите морални дела преку верата, сведочиме да бидеме отворени за и тие еден ден да речат па добро, овие се добри луѓе, значи секогаш прават добри дела, зошто и ние да не поверуваме во тој Бог без разлика во кој. Не ги отфрлате. Македонија е една слободно општество, значи секој има право да си верува на тоа што се сака. Ние сме тие за верниците да им кажеме дека без разлика на тој на што верува, прво треба да го почитуваме и да си имаме меѓусебна почит. Верувате ли дека овој наш денешен разговор позитивно ќе се рефлектира по некој плюс на тоа конто наречено меѓусебна зголемена почит? Не зборам во ситуација на овој град конкретно, меѓутоа кога некој ќе ја гледа оваа слика во Тетово, во Струмица, во Штип. Вака, ајде. Или ќе бидете на етикетирани или не знам осудени на некако. Ќе го има едното и другото, тоа е неспорно. Значи секој гледа и сваќа онака како што сака. Наше е да го направиме овој чекор, да покажеме, значи не само ова да биде една куртуазна средба која треба да инициира нешто, туку доколку ја согледаат искреност од оваа наша средба денес и оваа наша постојана комуникација што имаме, тогаш ќе има ефект. Но доколку се насетуваме мислите дека правиме само лице, дека се собираме колку да помине некој проект, во таков случај тоа не допира до народот. Но искрената комуникација секогаш допира и секогаш дава резултати. Мислите ли дека денешната приказна беше искрена? Меѓу нас да. Беше искрена, бидејќи не се случува само денеска тоа, се случуваат и одамна. Значи со векови, како што кажа господинот Милан. Јас морам да кажам дека бев позитивно изненаден што и двајцата ја прифативте поканата на прва да седнете да разговарате без при тоа да дури да бидете запознаени со генералното сценарио што и како може да произлезе од ова. Значи ние со тоа докажуваме дека е реално ова што го правиме денеска. Вие сте представници на верските заедници во овој град и доминантно што ги има и во Македонија како две најголеми верски заедници кои припадници се христијани, муслимани. Меѓутоа спомнавме и претходно дека постојат и луѓе кои што не припаѓаат на овие верски заедници. Сакам да ја прашам, што е она што заеднички вие би можеле да го направите како представници на две различни верски заедници за да покажете дека пред вас може меѓусебно да се почитувате и да биде тоа некој вид на заедничка порака? Можеме да излеземе на прошетка, можеме да трибини да правиме, семинари, па можете и хуманитарни организации да правиме за заеднички, за постари лица изнемоштени да му помогнеме, на ученици. Оде Свимен? Мислам дека нема што повеќе да додам, само да ја пофалам идејата и останува нас да ја спроведуваме веќе. Добро, јас ви благодарам. Тука некаде крајот на оној официјален дел од разговорот, јас би сакал да направиме нешто денеска, уште нешто кое што беше твоја идеја, а тоа е да се повозиме низ Преспанско езеро. Ако успееме само да го фатиме денов, не би било лошо, ајде. Може да ловиме риба. Направиме. Да се обидеме да ловиме риба, не знам дали ќе имате. Ќе фатиме. Ете, ништо не е тешко и веројатно се би било поинаку и подобро доколку примерот на нашите денешни гости стане правило, а не исклучок. А за тоа, кој е подобар рибар, владиката или муфтијата, воопшто не е ни важно. Важно е да се видим на иста страна.